Добар ден и добре дојдовте во уште едно издание на емисијата за здравје второ мислење. Денешната тема на разговор во емисијата ја посветуваме на аутистичниот спектар на нарушувања кај децата. Како класичната медицина се справува, а како ајурведската, ќе видите во продолжение. Останете со нас. Бројот на аутистични деца во Македонија и во светот од година на година се зголемува. На кој начин се манифестира ваквата состојба и која е причината за тоа, ќе ни објасни денешниот наш соговорник во второ мислење, професор доктор Владимир Трајковски, председател на Македонското научно здружение за аутизам. Добар ден, професоре, добро дојдовте во второ мислење. Добар ден и до вас и до вашите ценети гледачи. Така. За почеток кажете ми како се манифестира аутизмот и која е причината за ваквата појава. Аутизмот представува едно тешко невроразвојно нарушување, би рекол первазивно развојно нарушување со аутистичен спектар. Што значи тоа? Тоа значи дека се манифестира од лесна до средно тешка и до најтешка клиничка симптоматологија. Нарушување кое што е ментално здравствен и социјално медицински проблем воопшто во светот, а исто така и кај нас. Се јавува до третата година од животот, значи може децата да се родат со аутизам, родителите да не го забележат тоа, или пак може детето нормално да се развие една година и потоа да настане регресија во целиот развој. Кои се главните карактеристики, односно по што би можеле ние да го препознаеме, или пак родителите кои што се првите кои што треба да си го препознаат своето дете дека не се развива како и останатите деца. Тоа е губење, тоа е немање на социјална интеракција, значи невозможност за воспоставување оној контакт очи-очи со родителот и со другите братче, сестриче или други присутни, нели фамилија, семејството или пак некој од соседството, значи не го воспоставува воопшто тој контакт очи-очи. Непостоење на вербална или невербална комуникација е делот од дефиницијата за аутизмот и исто така невозможност за имагинативна игра проследена со стереотипни активности. Овие деца не можат да ги играат оние игри кобожемски, значи имаат проблем со таа имагинативна сфера, со имагинацијата и исто така во нивната симптоматологија проявуваат симптоми од типот на стереотипно однесување, што значи дека тие често пати во текот на денот повторуваат одредени активности, што се нарекува ехопраксија во стручната терминологија, одредени движења со рацете, мафтање со прстите на рацете, карактеристичниот рокинг на движење на телото, може понекогаш дури тоа повторувачко однесување оди со кај најтешките случаи со автоагресија, удирање на глава од зид или од кревет и така натаму. Значи, да сумирам, проблем во социјална интеракција со останатите, не можат да воспостават, не знаат како да го отпочнат разговорот. 40-50% имаат проблеми во говорот, значи воопшто или не го развиваат, што се нарекува мутизам, или пак тие што го развиваат, имаат проблеми во граматичноста на говорот, говорот за себе во трето лице еднина, некои дисграматични реченици на вистина кои што немаат одреден тек, така што може многу лесно да се препознае од околината. Особено тоа е карактеристично кога детето ќе појде на училиште, се гледа дека по предметот, например, македонски јазик или мајчин јазик, дека има проблеми во граматичноста на говорот и понекогаш и потешко ги разбираат одредени поими. Така што тоа е една широка лепеза на симптоми во однос на препознавањето на родителите од најрана возраст, значи тоа се деца или кои што се премногу мирни и многу спијат во текот на денот и во ноќта, или пак тоа се премногу раздразливи деца кои што често пати се будат во текот на ноќта, се доста плачливи. Првата насмевка понекогаш не се забележува до третиот месец кога е нормално. Понатаму го немаат оној однос специфичен со мајката, врзувањето или така нареченот атачмент во стручната литература. Сето тоа, една мајка или татко кои што малку повеќе знаат за оваа проблематика би требало да ги упати да се јават на педијатар или на детски невропсихијатар. Така, колкава е бројката во Македонија на аутистични деца?
Па бројката во Македонија е дискутабилна работа, во повеќе наврати го имам споменато. Значи, не постои национален регистар и покрај нашите настојувања, ние сме 13 години веќе постоиме како невладина организација, притискаме врз Министерството за здравство, кое што е најнадлежно за оваа проблематика. Во последно време, веројатно, притисоците полека раѓаат некакви плодови, бидејќи малко е раздвижено таму, некои мои неофициални информации ми кажуваат, дека ете се прават некакви подготовки, но за жал без нас, без никакво консултација со нас, иако ние сме единственото за сега научно сдружение кое што приоѓа од научен и од стручен аспект, составени сме само од стручњаци кои што долги години, повеќе од една деценија се занимаваме, околу 15 на години со овој проблем, некои повеќе од постарите професори. Значи, на вистина проблем е, не знаејќи, немајќи го тој национален регистар, да дојдеме до конкретна бројка. Јас правев едно истражување со една екстраполација статистичка на светската епидемиолошка бројка. Во Македонија би требало да имаме некаде 2040 лица со тој Канеров аутизам, а околу 12.240 лица со тој аутистичен спектар. Што подразбира сигурно вашите ценети гледачи ќе ги интересира. Аутистичен спектар ги опфаќа аутизмот, Аспергер синдромот, потоа опфаќа детско дезинтегративно нарушување и опфаќа некои други первензивни развојни нарушувања кои што не можеме да ги објасниме на друг начин. Значи, најчесто кога не сме сигурни во диагнозата аутизам, можеме да ги ставиме таа диагноза первазивни развојни нерушувани, неспецифицирани друг начин и затоа веќе се зголемува многу таа бројка, значи, би требало да се зголеми. Ние во Сдружението имаме многу малко регистрирано, тоа е под проценето некаде околу 130 лица со оваа диагноза, но веруваме и сме сигурни дека постојат многу повеќе кои што не се евидентирани, се кријат заради менталитетот, балкански менталитет, не доаѓаат на доктор, не се пријавуваат во надлежните институции, се водат под други диагнози. Тоа може да предизвика, да речеме, и понатамошен развој на аутизмот, доколку или не се третира детето, доколку... Па да, доколку не се третира, може да се влоши состојбата, нели, во смисол дека детето нели не ја добива таа потребна заштита, нега, грижа, едукација, образование, и нормално може да секако да се продлабочува, да кажеме, клиничката симптоматологија, ако понекогаш треба и медикаментозен третман, ако се забележи дека детето е агитирано, вознемирено, дека е агресивно, тогаш мора да прима и невролептици, односно средства за смирување и за подобрување на неговата психичка состојба. Исто така во одредени ситуации, една третина од лицата со аутизам имаат епилепсија, имаат конвулзивни напади и тие мора да примаат антиепилептична терапија, односно антиконвулзивна терапија. Доколку не ја примаат, тогаш исто така може да настапи уште поголема регресија во нивниот развој. Затоа е многу важно родителите, доколку приметат или симптоми на аутизам, да делуваат на некој начин. Секако, да. Тоа да ги потикнеме некако родителите да делуваат, да не се срамат, да покажат дека нивното дете има аутистичен спектар на нарушување. Кога сме веќе кај причините, може ли да ми кажете кои се првичните причини за појава на аутизмот, затоа што, како што имав можност да прочитам, нема конкретни докази за тоа што е причината за појава на аутизмот? Да, да. Да се надоврзам и на предходното прашање, значи, конкретно и вашата емисија е одличен поттик кон родителите. Аз во сите мои јавни настапи, предавања, семинари, конференции, исто вака интервјуа во телевизија, ги поттикнувам родителите да не се срамат, дека не е трагедија да се има дете со аутизам, дека треба да се борат, дека треба да го пријавуваат тоа дете, значи да одат на доктор, да одат на дефектолог, потоа и психолог. Значи, сите можности да се исцрпат што ги нуди државата, кои што за жал се уште не се многу големи како што е во западното општество. Во однос на причините, аутизмот е комплексно нарушување и има повеќе причини кои што се уште се истражуваат, значи, кои што и на светските научници број 1 во оваа област се уште не им е мозаикот до крај затворен заокружен, но она што се знае е дека
аутизмот од сите невропсихијатриски и ментални нарушувања е со највисок коефициент на наследност или херитабилност, како што го велиме ние што се занимаваме со генетика, некаде измеѓу 90-92%, зависно од литература. Што значи дека гените, тоа се 10 до 20 на гени, така, некои реферират и повеќе, со помала вредност, односно мутирани, врз една, значи, тоа е подлогата или генетската предиспозиција, сето тоа замешано со средински фактори, кои што можат да бидат најразлични, одредени вируси, инфекции во текот на бременоста, употреба на лекарства, патолошко породување, значи хипоксија на мозокот за време на породувањето, замотана папочна врвца, потоа токсините од надворешната средина, олово, жива, кадмиум во високи концентрации, тоа се правени студии во САД, каде што е екстремно висока бројката, таму веќе реферираат едно новородено на 65 деца, тоа е повеќе од 1%. И тоа се алармантни бројки, за тоа се смета дека аутизмот има епидемиски размери. Потоа од факторите кои што би можеле да ги нели обвиниме и теориите за настанокот, тука се нели метаболната теорија, потоа кандида албиканс си замзема, значи тоа е една габичка која што може да ги оштети цревата, а оската, гастроинтестинален тракт, нервен систем е многу интересна овде кај аутизмот, бидејќи се докажани со многу научни трудови дека постои поврзаност помеѓу пропустливите црева кои што пропуштаат одредени токсини кои што доаѓаат до централниот нервен систем и го оштетуваат. Така што значи можам да кажам дека етиологијата е поливалентна, односно мултиетиолошка, постојат повеќе причини и тоа е еден сплет на средински фактори врз една генетска предиспозиција. А како може да се третира аутизмот? Аутизмот, бидејќи, како што напоменав, е поливалентен во својата етиологија, така треба да му пристапиме и во третманот. Тоа веќе сигурно знаат повеќето гледачи и слушатели, дека не е болест, тука е нарушување или синдром и состојба. Во постарите учебници може да се сретне дека е доживотна состојба, но веќе се реферира дека може да настави комплетно опоравување. Во Америка забележуваме над стотици случаеви кои што ја изгубиле дијагнозата аутизам, односно ги изгубиле симптомите. Третманот треба да опфати повеќе нивоа. Значи, прво треба да се ослониме на биомедицински третман, потоа дефектолошки, односно бихевиорален третман. Тука е Applied Behavior Analysis или примената бихеверна анализа која што би требало да се спроведува психолозите и психијатрите. За жал во Македонија немаме лиценцирано лице кое што може да се спроведува. Потоа доаѓа предвид TEACH методот, тоа е исто така од Северна Каролина за прв пат востановен, кој што на еден структуриран начин, бидејќи децата со аутизам сакаат структурирано, сакаат распоред, точно определен распоред, значи ги учи децата како да ги осознаат основните поими со кои што ќе се среќаваат подоцна во животот. Други видови на третман се, како што напоменав и на стартот од разговорот, невролептиците, каде што има потреба, значи тие од третата генерација, се дава доста, се применува окупационната терапија. Потоа музикотерапијата има свој ефект, хипербаричната кислородна терапија. Понатаму значено да се помене исто терапија со роботи, со компјутери. Има одредена субпопулација на деца кои што исклучително добро владеат со компјутерите и нив треба да им се овозможи учење преку компјутери. Има една друга метода, се нарекува PECS, учење преку слики. Значи најдобро децата учат преку тие пиктограми, така наречени, тоа се слики преку кои што одредени поими им се објаснуваат преку слики. Така да, така што би заклучил дека тој третман е долготраен, со години, со децении некогаш треба да трае, треба огромна упорност од страна на родителите и секако од страна на стручњаците и професионалците кои што се занимаваат. Така, веќе кога спомнавте хипербарична комора. Како е вашето мислење за овој вид на терапија кај аутистичните деца? Па да, сосема на кратко, јас тој добро го имам објаснето во мојот најнов учебник аутизам и первазивни развојни нарушувања, кој што е широко достапен и таму има одредно поглавие кој што го објаснува овој третман.
се косат копијата на научниците, одредени доктори и научници мислат дека нема корист, но родителите соопштуваат подобрување. Значи се дава под висок притисок околу 1,3 атмосфери во специјални или хипербарични комори, високи концентрации на некојаш и до 100% соли кислород, одреден третман од 40 часа, има неколку различни школи кои што го применуваат тоа. И што е поентата? Поентата е дека кај децата со спект метода со аутизам е откриено дека на вистина во мозокот има одредени регии кои што се помалку прокрвени, односно васкуларизирани. Таму децата примаат помалку кислород, значи постои високи оксидативни согорувачки процеси во невронските клетки кои што исто така се една од патогенетските механизми во оштетувањето на мозокот на детето и се смета дека со хипербаричната кислородна терапија може да се, и тоа е докажано, да се помогне. И сега проблемот е што нема многу студии рандомизирани, обично тоа се отворени студии, не се контролирани, но родителите, ние треба да им веруваме, соопштуваат подобрување, не верувам дека е тоа само така наречен плацебо ефект, туку дека на вистината на одредени родители им помогнува. Има една напомена, треба да се внима да децата кои што имале епилепсија се контраиндицирани за оваа терапија, затоа што има еден случај рефериран во САД, смртен случај, затоа што под висок притисок кислородот може да предизвика конвулзии и немате време кога да го излечите, затоа што тоа постепено треба да се прави декомпресија, бидејќи тоа е висок притисок во тие хипербарични комори. Некои од родителите и во Македонија одат во тие хипербарични комори, кажуваат некои мали подобрувања, некои може би не се задоволни или не пробале, бидејќи тоа е релативно скап третман, како во светот е уште поскап и во Македонија, нели, се чини дека државата тоа не го покрива со фондот, фондот за здравствено. Така што имаме ние во продолжение, ќе имаме и прилог че баш за хипербарична комора и докторката ќе објасни малку подетално. Аутизмот најчесто, значи, се појавува кај машката популација. А поредко се појавува кај девојчињата. Зашто е тоа така? Точна ви е констатацијата. Кај машките во светски статистички рамки се појавува 4:1. А во нашата студија, односно во мојот докторат пред 13 години, кој што го започнав, 13-14 години, значи ние добивме 2.5:1 во Македонија на нашата серија, иако таа не беше многу голема серија од испитаници. 4:1, значи можеме да кажеме 3 до 4:1, тоа е навистина голема разлика за несреќа на машкиот пол. Тука исто не е најјасно, но има неколку теории кои што го објаснуваат тоа. Тоа е теоријата на тестостеронот, феталниот тестостерон, кој што делува на машкиот мозок дека ги прави тие деца малку поагресивни, поагитирани, значи има проблеми во тестостеронот, во концентрациите на тестостеронот и другите две теории, ја не сакам во детали да одам бидејќи сепак не е ова научна емисија. X хромозомот, кој што машките деца имаат 1X, а женските имаат 2X. Иначе, ако оштетувањето се најдат на едниот X, тогаш детето секогаш го манифестира нарушувањето, без разлика од кој тип е. И на тој X хромозом има многу гени кои што се одговорни за развојот на мозокот, за тие невронски мрежи, за невронската миграција во текот на ембрионалниот развој. И исто така има една теорија за Y хромозомот кој што го обвинува. Женските го немаат тој, машките го имаат. Така што тој сплет од три теории. Предводник на првата е Саймон Барон Коен. Тој е братот на Саша Барон Коен, или познатиот актер, но едниот нели актер, другиот професор во Велика Британија, кој што долги години, веќе 15-тина години, ја развива оваа теорија за високиот тестостерон, кој што делува така на мозокот и кај машките и предизвикува позачестена појавност кај машкиот пол. Овој месец е месец на аутизмот. На 2 април беше Светски ден на аутизмот. Вие сте председател, како што реков на почетокот, на Македонското научно сдружение за аутизам. Кажете ми, која е целта на ова сдружение? Па, точно ова е месец прогласен од Светската здравствена организација и од Обединените нации за месец на и аутизам спикс невладината за месец на аутизмот и ние пригодно го одбележивме. Први започнахме уште 2011-та.
инако е востановено 2007 како ден, светски ден за подигнување на јавната свесност. И ние се трудиме една од целите, значи покрај откривањето на етилошките фактори, понатаму детектирање на нови случаи со аутизам, научно докажување на причините и на патогенезата на аутизмот со наши студии кои што ги објавуваме во странски списанија со високи фактори на влијание. Една од целите е подобрување на состојбата на овие деца, креирање на национален регистр, го споменав, отворање на центар за деца и повеќе центри, не сега еден се најавува, но и тој нема да ги реши сите проблеми, треба повеќе центри, регионални центри за рана детекција, диагностика, третман и рехабилитација на овие деца. И секако, значи, како што кажав, една од најзначајните цели се вкопува со овој месец април, тоа е подигнувањето на јавната свесност. Ние остваривме средба со председателот на Република Македонија господин Ѓорѓи Иванов и неговата сопруга госпоѓата Маја Иванова, што сметаме дека најде на голем одзив од јавноста, бидејќи беше пренесувано на преку 30 медиуми, што електронски, печатени и интернет портали. И со тоа сметаме дека имаше голема читаност и следеност на настанот и сметаме исто така дека председателот со својот авторитет ќе изврши одредено влијание врз владата, односно врз ресорните министерства, за да некои работи повеќе се придвижат во македонското општество во смисло на отварање на центри, нели, на подобра едукација, вработување на дефектолози во редовните основни училишта и во градинките, значи ние мораме да водиме грижа и за предучилишната возраст и рано да ги детектираме. Во светот на 18 месеци веќе се детектира, а кај нас може да сретнеме и дете со 6-7 години кој што има типична клиничка слика на аутистичен спектр на нарушување, да се води под некои други дијагнози. Значи потребна е и подигнување на јавната свесност на сите за прифаќање на овие лица, дека тие лица може да придонесат во општеството, дека може да се едуцираат. Особено ние кои што се најтешките, кои што со тешка интелектуална попреченост, другите можат и тоа како да се едуцираат, можат да се профилираат во одредена област, да работат, да се научат, значи да одредена професија и потоа дури да се вработат и да си придонесуваат за себе и за општеството. Така. Ви благодарам, докторе, за учеството. Се надевам дека ќе се видиме во некоја следна прилика и ќе поразговараме на некоја тема баш поврзана со аутизмот.